5500 пензионери и оваа година ќе заминат бесплатно на бања. Почнувајќи од 15 јануари па се до 16 февруари, пензионерите ќе може да се пријавуваат во подрачните единици на Фондот за пензиско и инвалидско осигурување за користење на услугата банско-климатска рекреација. Услугите ќе може да ги користат од март до ноември и траат 7 дена. При рангирањето на поднесените барања, приоритет ќе биде даден на пензионерите кои што имаат понизок износ на пензии, лицата кои што се подолго време во пензија, пензионерите кои што пред пензионирањето работеле во рудници со подземен ископ и пензионерите кои се користици на инвалидска пензија со утврден повисок процент на инвалидност, односно над 80%, лицата користици на право на паричен надоместок за помош и нега од друго лице, додаток за мобилност и додаток за слепило. Граѓаните со истото барање ќе може да аплицираат и за бесплатен туристички викенд. Од 2010 година до 2014 година бесплатно на бања биле над 27.000 корисници на пензија, а интересот од година в година се повеќе расте. За оваа намена обезбедени се 38 милиони денари за над 5.000 пензионери.